Добро вечер, почитувани. Ова е емисијата Импромту на регионалната О2 телевизија. А денеска во емисијата повеќе ќе се сврнеме на работата на Агенцијата за зеленишство, кои се надлежностите на оваа агенција, што се прави, што нашите селеници колку можат да и колку се интересираат за она што се случува во нивната родна земја, како се помага, кои активности се прават надвор од нашата земја и други прашања поврзани токму со селениците и со работата на Агенцијата за иселеништво. Денешен гостин во регионалната О2 телевизија е директорот на Агенцијата за иселеништво Васил Наумов. Останете со регионалната О2 телевизија, се враќаме веднаш. Како што веќе најавив, директорот на Агенцијата за иселеништво Васил Наумов гостин во регионалната О2 телевизија. Добро вечер, добро ни дојдовте. Добро вечер, добро ве нашол. Благодарам за поканата и можноста што ми ја дадовте да се обратам пред вашите гледачи и да позборуваме, да ги запознам малку повеќе со работата на Агенцијата за иселеништво на Република Македонија. Така, еве, може на почетокот што би се рекло една лична карта за самата агенција, од кога постои, која е незината работа, како функционирате, како сте поделени. Значи, Агенцијата за иселеништо на Република Македонија е самостоен орган на државната управа. За прв пат државен орган е формиран во 98 година и тоа како Министерство за иселеништо. Подоцна во 2000 година со промената на Законот за организација и работа на органите на Државната управа, каде што се регулираат надлежностите на сите државни органи, е симнат рангот на ова министерство и од тогаш е воспоставена ова Агенција за иселеништо на Република Македонија. Надлежностите се горе-долу истите, нема никаква промена во надлежностите, единствено останува фактот дека повеќе не е Министерство за иселеништо, туку е самостоен орган на Државната управа. За својата работа Агенцијата за иселеништо на Република Македонија се раководи секако од Уставот и од законските прописи, пред се Законот за организација и работа на органите на Државната управа, каде што е пропишана надлежността на Агенцијата за иселеништо. Исто така се раководи од стратешкиот план, програмата за работа на владата, стратешкиот план на владата, стратешкиот план кој го носи самата Агенција за иселеништо и е во рамките на законите, уставот и стратешкиот план и програмата на владата и годишната програма за реализација на сите овие обврски на Агенцијата за иселеништо. Агенцијата за иселеништо број 17 вработени лица и надлежностите, онака како што се опишани во Законот за организацијата и работа на органите на Државната управа, се следните. Значи, Агенцијата за иселеништо на Република Македонија има обврска да се грижи за правата и положбата на иселениците од Македонија. Тука веднаш да кажам дека и Законот и Уставот прават разлика помеѓу термините, поимите Македонија и Република Македонија. Значи, Агенцијата има обврска да се грижи за правата и положбата на иселениците од Македонија, да го поттикнува културниот развој на иселениците од Македонија, да се грижи за информирање на иселениците од Македонија со состојбите во Република Македонија, да се грижи да ги унапредува врските со иселениците, иселеничките организации и да се грижи за вклучување на иселениците од Македонија во јавниот, економскиот, политичкиот живот на Република Македонија. Ние сите овие работи се обидуваме да ги значи исполниме онака како што се пропишани во законот и уставот и самите преку самостојни активности, но секако со оглед на широкиот дијапазон на надлежности на агенцијата, ние сме упатени неопходно на соработка со другите државни органи кои што имаат пак надлежности во голем дел од овие сфери за кои што и Агенцијата за иселеништо има надлежности. Надлежностите не се преклопуваат, туку на некој начин се надополнуваат. И ние, како што кажав, соработуваме со сите овие државни органи. Пред се тука е Министерството за надворешни работи, Министерството за образование, Министерството за култура, Министерството за внатрешни работи и така натаму. Во телот за Министерството за надворешни работи, исто така и Министерството за надворешни работи има согласно и Уставот и Законот за организација и работа на органите Државната управа одредени надлежности во однос на иселениците од Македонија,
и Министерството тука пред се, онакако што е пропишано во законот, се грижи за иселениците кои се државјани на Република Македонија. Значи, малку по-тесна надлежност и пред се улогата на Министерството за надворешни работи се состои во давање на конзуларни услуги, но не е ограничено само на тие. За разлика од тоа, Агенцијата за иселеништо на Република Македонија се грижи за сите иселеници од Македонија, независно дали се државјани или не се државјани на Република Македонија, дали некојаш во некој период имале или немале државјанство на Република Македонија. Што ќе рече, значи, се грижиме и за лицата кои се иселени не само од територијата на Република Македонија, туку од територијата на Македонија во историска, географска, етничка, лингвистичка смисла, значи од Егејска Македонија, од Пиринска Македонија, од деловите во Албанија. Така да сите овие лица во моментот кога ќе ги напуштат овие делови на Македонија, ќе се иселат или се иселиле некаде надвор од територијата на Македонија, стануваат дел од надлежностите и активностите на Агенцијата за иселеништо, додека пак припадниците на македонското национално малцинство не се дел од надлежностите на Агенцијата за иселеништо, бидејќи овде исклучива надлежност има Министерството за надворешни работи на Република Македонија. Во однос на чувањето, негувањето на македонската култура, секако упатени сме на неизбежна соработка со Министерството за култура на Република Македонија, во однос на чувањето и негувањето на македонскиот јазик и тука неопходно се упатени на соработка со Министерството за образование, пред се затоа што Министерството за образование има исклучива законска надлежност во делот на определувањето на наставните програми, во делот на определувањето на учебници, учебни помагала или слично, делот на определување на наставен кадар во средините кај што живеат македонските иселеници, а ние тука се обидуваме во соработка и со Министерството за образование и со иселениците да бидеме од помош колку што можеме преку активностите за кои што подоцна ќе проговориме и кои ги преземаме. Во делот со Министерството за внатрешни работи исто така имаме значи работи на кои што можеме да соработуваме и соработуваме, пред се затоа што Министерството за внатрешни работи е надлежно за издавањето на државјанство на сите они иселеници кои што немаат македонско државјанство. И ние сме туку упатени на соработка, бидејќи согласно уредбата за државјанство, донесена од владата, Агенцијата за иселеништо е државниот орган кој што има надлежност да дава мислења по однос на сите барања на македонски иселеници кои немаат македонско државјанство во процесот на стекнување на македонско државјанство, значи претходно мислење, и пред да пристапи кон давање на државјанство на некој иселеник, Министерството за внатрешни работи се обраќа за мислење, претходно мислење до Агенцијата за иселеништо по однос на секој иселеник. Значи, имаме ние допирни точки со многу други државни органи и значи соработуваме и работиме, бидејќи ова материја иселеништото не може да се подели стрикно. Во таа соработка настојуваме сите да одговориме на законските обврски кои ги имаме, да ги исполниме, а тоа е, како што и кажа, пред се грижата за правата и положбата на иселениците од Македонија. Значи, иселеништвото во Македонија нити сега започнало, значи го имало уште многу одамна, само што сега имаме точна бројка, имаме податоците и добро кажавте, значи се води сметка за сите оние иселеници кои што напуштиле нашата земја, значи точно се знае кој каде, кое државјанство го има. Ја кажавте точно да соработка со сите институции што се во земјава и надвор од земјава, веројатно и со амбасадите и сите останати нели институции со кои што соработувате каде што има македонци, но соработувате нели и со, споменавте премалку, и со иселеничките организации кои што ги има ширим светот, оному каде што има наши, да речам, иселеници. Е, сега, каква е таа соработка? Како се помага? Каква помош бара од вас? Верувам дека се прават низа настани поврзани со она што ги привлекува конкурените од онам од каде што потекнуваат. Така, пред да одговорам на делот за соработката со иселеничките организации, тоа е по-лесниот, по-едноставниот дел, така. Морам да кажам во делот кој што споменавте дека се иселуваат. Македонија е традиционално
земја од која што се селуваат луѓе, и не само Македонија, туку такви се земите и од нашето обкружување, и од голем дел од Европа. Дури и најразвиените земји, како што е Германија, и од таму се селуваат луѓе, одат во Правецкон, Америка, посебно високообразованите, си го бараат подобри можности. Значи, Македонија била и е таква средина, значи земја од која што се селуваат луѓе. Од друга страна, спомнавте бројот на македонски селеници и тоа дали колку има, се има евиденција. Кратко само да кажам дека веројатно ние како држава нема да бидеме во можност никогаш да имаме апсолутно точна бројка на иселеници од Македонија. Она што можеме со сигурност да го утврдиме, да утврдиме бројот на државјани на Република Македонија кои живеат надвор од Република Македонија. А по однос на сите иселеници од Македонија ќе биде бил многу тежок процес од многу причини, затоа што имаме голем дел од лицата од македонско потекло се иселили од Македонија, да речеме од Егејска Македонија, кои никош не стапнале во Македонија и заминале во Канада, во Австралија, во САД, и ако тие не се декларираат на тие пописи, но може би за таа тема подоцна, значи многу тешко би било да ги евидентираме дека се иселеници од Македонија. Во однос со соработката со иселеничките организации, да, ние соработуваме и со иселениците како физички лица, но и преку нивните организации. Морам да кажам дека првиот процес, првата работа за да се соработува со овие организации е да се води евиденција, уредна евиденција за иселеничките организации. Ние таква евиденција, откако постоело и Министерството, а сега и Агенцијата од 2000 година, таква евиденција имаме, водиме, постојано ја унапредуваме, надополнуваме со нови податоци, бидејќи тоа е на некој начин жива материја. Имаме ситуација кога има многу иселенички организации кои се појавуваат, значи се формираат многу нови, но има и такви ситуации кога гаснат некои, престануваат да постојат, престануваат нивните активности. Имаме иселенички организации кои што делуваат глобално, низ цел свет, но има и селенички организации кои се ориентирани да делуваат локално или пак задолуваат интереси на одредена група, да речеме формирани како и селеничка организација на иселеници од некое село, од Косел, да кажеме, Лескоец. Така да, различен тип на иселенички организации имаме. Ние настојуваме со сите нив да соработуваме и да одржуваме жива комуникацијата во денешната ера на интернет комуникацијата, прилично и се олеснети овие можности за комуникација со иселеничките организации, со иселениците, и на секојдневна база ние комуницираме со иселениците. Комуникацијата е двострана, значи од една страна ние ги информираме она што ни е законска обврска со состојбите во Република Македонија, ги информираме за најразлични работи кои се од најмни интерес, еве во текот на изборите, ги формираме за начинот, постапката, можностите за активно или пасивно учество во текот на изборите. Ги информираме за начинот, постапката, можностите за стекнување на македонско државјанство. Ги информираме за начинот, постапката, можностите за вклучување во економскиот живот на Македонија, односно за инвестирање во Република Македонија. Најразличен тип на информации ми спраќаме, секако ги информираме и за активностите кои што Агенцијата за иселеништо ги организира за иселениците и соучество на иселениците. Од друга страна, од иселениците добиваме секојдневни информации за нивните потреби, барања, потреби во областта на чување и негување на јазикот, најчесто бараат учебници, наставници, потреба во областта на културата, за да се помогне на некој начин во организирање на промоција на достигнувањата на иселеничките организации кои творат работата од областта на културата или физички лица овде во Република Македонија. Не информираат за настани кои што ги преземаат, за разни прослави и манифестации, протести и слично што организираат, за нивните ставови и нивните мислења, а пак ние се обидуваме преку нашата веб страна и интернет страна да ги информираме сите селеници во сите средини и за сите овие активности кои што кажав, ние ги преземаме и сите овие информации кои што сакаме да бидат достапни до селениците од една страна, од друга страна и за сите активности, како што кажав, и сите овие
потреби барања, манифестации слично на иселениците кои ги организираат во своите средини и преку тоа таа интернет страница мислиме дека ги во доволна мера информираме иселениците и ги поврзуваме меѓу себе. Комуникацијата со иселеничките организации значи не само што оди по пат на интернет, оди и по пат на непосредни контакти во средините кај што живеат иселениците, но и овде во Република Македонија. Посебно за одбележување овде во Република Македонија, секоја година организиравме на назад една конференција која што нарековме годишна конференција на иселеничките организации. На таа годишна конференција доваѓаат представници од огромен број на иселенички организации, би кажа, од цел свет. Така да мислам дека во еден момент стигнавме до бројка од без малку 200 представници на иселенички организации од цел свет, што е мислам огромен успех за иселеничката заедница, не толку за агенцијата, колку за самите иселеници да се соберат на едно место и да дебатираат, да дискутираат за теми кои што се од круцијално значење за самите ни, за иселеништото. Традиционално оваа годишна конференција ја отвараме со идентитетските теми, односно темата за чување и негување на македонскиот јазик како столб на македонскиот идентитет. Втората тема е чување и негување на македонската култура, неизбежно поврзано со јазикот, и секако тука се темите за унапредување на врските со иселеничките организации, иселениците, државјанството на Република Македонија како прв но многу важен чекор за формализирање и подобрување на врската помеѓу секој поединечен иселеник и Република Македонија, учеството на иселениците во изборите, можностите, начини за подобрување на изборниот процес, и имаме можност, значи, на овие годишни конференции да ги слушнеме иселениците изворно, нивните мислења, нивните предлози. Завршуваат годишните конференции по секоја тема, по секоја точка, со заклучоци, барање, упатени до државните органи како да се подобри функционирањето и на државните органи, да се подобри легислативата во смисла да се одговори на барањата на иселениците за подобро чување и негување на идентитетот, јазикот, културата и поедноставен пристап кон остварување на правото на глас. Секако и на овие конференции и одделно организираме форуми на иселеници, бизнисмени, каде што ги представуваме и иселениците, бизнисмени од кои живеат по светот, но и оние кои веќе инвестирале во Република Македонија. Настојуваме, значи, да ги во сите сегменти да соработуваме со иселеничките организации, независно дали се тие локални, дали се ориентирани кон одреден интерес на иселениците, да кажеме да се спортски или пак во бизнис сферата, како што на пример Македонија 2025. Со нив правевме лани еден таков бизнис форум, или пак се глобални, како што е Македонската православна црква, која што буквално ги покрива сите средини каде што живеат иселеници од Македонија, и која што е од огромна помош, би кажал, за иселениците од Македонија, затоа што во поголем број случаи Македонската православна црква има објекти кои што се, значи, физички постојат и ги има во своја собственост, или пак има изнаемени или одстапени од државите во кои што функционира Македонската православна црква. И овие објекти се места каде што има и придружни објекти во најголем дел, и каде што македонските иселеници можат да ги задоволат не само религиозните потреби, туку и сите оние други потреби кои што се клучни за нив, пред се чувањето, негувањето на јазикот, чувањето, негувањето на културата, културно-уметнички друштва и слично функционира таму, литературни друштва, пензионерски друштва, селски друштва разни, так. Се одржуваат игранки, се дружат луѓето меѓу себе. Значи, комплетно места каде што можат да ги задоволат оние потреби, а кои што представуваат пред се врска со Македонија, македонскиот идентитет, македонското културно-историско наследство. Еве, споменавте како функционираат иселениците и на кој начин се собираат, значи сепак некоја сплотеност има и покрај тоа што се многу далеко од Македонија.
И покрај тоа што сакав за политичка дел да поразговараме кон крајот на емисијата, еве некако ми се наметнува токму сега ова прашање, затоа што кажавте дека често сте во контакт со иселениците. Какво е во моментов нивното размислување за она што се случува на политички план во Македонија? Оваа политичка криза, да речем, која што ни се протекнува веќе 2,5 години. Значи, природата на работите не упатува не често, туку во секојдневна комуникација да бидеме со иселениците. И дури и да не е така, сите ние, па еве вклучително и јас имам пријатели, роднини, близки кои живеат во странство и сум во секојдневна комуникација со нив. Ставовите на иселениците. Ставовите на иселениците по однос на постојнава криза. Ова ве прашувам затоа што имаше често протести или во последно време како даваат поддршка. Морам да кажам дека се поделени и тоа со една јасна граница по етничка основа. Онака како што сме поделени во Република Македонија. Значи, етничките албанци нормално ги имаат истите ставови како што ги имаат политичките партии на етничките албанци од Македонија. За разлика од нив, етничките македонци, значи и не само етничките македонци, туку останатите, припадниците на останатите заедници, а се иселеници од Македонија, имаат поинаков став. Значи, не поддржуваат никакви промени, ниту законски, ниту уставни, никакви промени на името на државата, никакви промени на јазикот, во смисла Македонија да биде преустроена во двојазична држава или пак на тој начин да прерасне во бинационална, никакви промени на грбови, знамиња или слично. Јас, од тоа што ми е познато, еве да оставам некаква резерва, 99% од овие иселеници, значи од другиот неалбански етнички блок, не ги поддржуваат ваквите промени кои се бараат со така наречената платформа или изјава или декларација, се едно, не е важно, и се категорично против и сметаат дека тоа ќе значи крај за Македонија, не онако како што ја познаваме, крај воопшто, дека тоа за сигурно ќе доведе до поделби. Голем дел од иселеници живеат во, значи, и во држави кои што веќе функционираат како конфедерации или слично, а има иселеници кои живеат во и околу Белгија. Јас морам да го кажам примерот на Белгија. Белгија започнала во 1963 година процес на воведување на двојазичност. Од унитарна држава од 1963 година, постепено Белгија во 1993 уставно е прогласена за федерација. Федерација од два ентитета, значи две федерални единици со два јазика, условно има и трети, германскиот, меѓутоа тоа е толку мал, не, значи не во овој контекст не треба да го спомнуваме. Така да ако сакаме на тој начин да се и видовме, Белгија, значи, пред неколку години имаше драматична криза, 2,5 години ми се чини не можеа да состават влада. Белгија е држава која што е на работ на подвојување помеѓу французите кои живеат во Валонија и фламанците кои живеат во Фландрија. Ако сакаме таква држава, тогаш да, да одиме кон платформата и да ја прифатиме. Меѓутоа, јас не верувам дека има некој што сака таква работа. Најголем абсурд во целава работа е што оние што кажуваат сега, еве, СДС и представниците на албанските етнички партии, дека ќе граделе заедничко општество, не знам, еднакво за сите, де факто го растураат тоа општество и тоа заедништо. За разлика од нив, овие луѓе кои ги гледаме секој нешто протестираат за заедничка Македонија, де факто се борат за сите и за себе, и за етничките македонци, и припадниците на другите малцинства, но и за албанците да останеме да живееме во една држава, бидејќи македонскиот јазик и неговата кохезивна сила прави Република Македонија да функционира како една држава. Ако го снема тој кохезивен фактор, македонскиот јазик, ако ние имаме двојазичност, дали на територија на цела Македонија, или пак еден јазик да биде на територија на еден дел официјален јазик, како што веројатно ќе произлезе со овие промени, а на другиот дел да биде друг јазик, тоа автоматски води во федерализација и процеси на дезинтеграција, што е сосема логички след.
Де факто, луѓето кои излегуваат на улица за заедничка Македонија се борат да се задржи заедништото помеѓу сите кои живеат овде во оваа држава. И македонците, како мнозински народ, и припадниците на останатите етнички заедници кои се во мноцинство, вклучително и албанците. Спроведувањето на оваа тиранска платформа ќе доведе до тоа да го нема тоа заедништо и да ќе престанеме ние и онака сега имаме проблем заради тоа што се воведе изучување на македонскиот јазик, еве во овие средника што живеат етничките албанци од четврто деление, не знам кого, не го учат од прво деление, се воведе паралелно образование, се до високо образование и ние живееме во паралелни светове. А што сме, кој слушам денеска председателот Иванов, има многу вистинити ставови изнесено во интервју. Значи, ај што сме ние поделени по етничка основа, ај што сме поделени по религиозна основа, бидејќи доминантно албанците се муслимани, македонците и останативе се доминантно христијани, но не само христијани, значи, кај останатите етнички заедници. Но ако и јазикот сега престанеме да го зборуваме исти сите, значи, ако едните зборуваат македонски, другите зборуваат само, еве, нека биде и албански јазик, тогаш ќе немаме никаков заеднички именител. Ако пак се мисли дека македонците ќе треба да научат во ова една единствена македонска држава што имаме, да научат друг јазик под присила и дека ќе мора да комуницираат на тој јазик, тоа нема да не одведе никаде, тоа таквата замисли, таквата формула нема да биде успешна. Значи, пак ќе повторам, иселениците ги гледате од протестите кои што ги прават насекаде по целиот свет. Јасно се гледа нивниот став, јасно видов некој иселеник да протестира во прилог на тоа дека треба да се формира таква влада со таква агенда, со таква платформа или со поддржување на таква декларација или како сакат нека ја наречат. Не видов ниту еден иселеник, вклучително ни од албанците иселеници од Македонија, кои веројатно мудро молчат и чекаат што ќе се случи да видат. Но не видов иселеници кои поддржуваат таква влада, да излезат да протестираат. Не само што не видов, не сме добиле такво мислење, таков став, нити по електронска пошта, нити било каква пошта, ни во непосредната комуникација со иселениците, не сум слушнал некој да поддржува такво нешто. Така, само како што веќе кажавте, значи групирање и поддршка за заедничка Македонија или за активностите кои што се прават. Често прашање, да речам, они кои што останаа тука знаат да кажат лесно име на иселениците, само да дадат поддршка, не верувам дека е така, секој се знае како е да се живее надвор од својата земја, но морам да прашам дали и колку иселениците се заинтересирани да инвестираат во својата земја. Имаме ли бизнисмени иселеници кои што ете стекнале голем капитал некаде надвор, па ете се одлучуваат после одреден период на години поминати некаде надвор да се вратат во Македонија да инвестираат во родната земја? Да. Вообичаено, овде во Македонија и граѓаните на Македонија, но и медиумите имаат малку предрасуди во однос на тоа колку и дали иселениците инвестираат. Обично одиме со такви подсмешливи значи, сваќања, критериуми дека иселениците 5-10 долари ќе пратели или не знам што, што во суштина не е точно. Значи, имаме ние голем број на иселеници кои што инвестираат во Република Македонија, инвестирали и ќе инвестираат. Значи, ова организација Македонија 2025 е насочена кон тоа да привлекува странски инвестиции воопшто, меѓутоа во рамките на тие странски инвестиции да привлекува инвестиции од македонски иселеници. Самите тие се успешни бизнисмени, дел од нив имаат инвестирани во Македонија. Значи, имаме голем број на инвестиции од страна на македонските иселеници во Македонија, некои поголеми инвестиции, некои помали инвестиции. Оние кои што се на микро ниво, најмалите инвестиции, може би ние не ги ни гледаме, ниту пак можеме да ги евидентираме. Ние во Агенцијата за иселеништо одамна се обидуваме да ги евидентираме сите иселеници од Македонија, бизнисмени, во средините во кои што живеат, но паралелно со тоа да ги евидентираме иселениците кои инвестирале во Македонија. И тоа го правиме повеќе помалку успешно во соработка со локалните власти. И сите можни начини, сите средства ги користиме за да евидентираме некакви иселенички инвестиции. Би набрал неколку. Например, овде во
На Охридското езеро го имаме хотелот Inex Dream, кој што е собственост на македонски селеници. Тие се повратници од Нью Джерси. На Преспанското езеро исто така имаме инвестиција на македонски селеник, хотелот Lake View. Млад човек на возраст под 40 години решил дека тука треба пораснат во Нью Джерси, образован таму, решил дека тука треба се врати, од тука му се корените и инвестирал и живее тука. Исто така во Ресен имаме Delta Task инвестиција. Во Битола го имаме исто хотелот Епинал, господинот Крис Пейков од Австралија инвеститор, тој исто така е собственик и на ски центарот во Крушево. Еве како една поголема инвестиција во Македонија би го изводил на пример господинот Жан Митрев. Кој знае, кој не знае, но господинот Жан Митрев голем дел е голем, но значен дел од својот живот помина во иселеништо, живееше, работеше во Германија. И тој реши да се врати и се врати во Македонија 99-2000 година, инвестираше и го направи овој гигант, кој што е пример не само за Македонија, туку и регионален центар кој функционира не само во Скопје, туку и Битола и во други градови веќе има. Така да ние имаме везе шари, например, везе шари, јајцата што секојдневно и купуваме, тоа е повратник од иселеништо. Или господинот Нагиб Фейзи, еве сега слушаме, се здружуваат од трите земји албанците, од Албанија, од Косово и од Македонија и некакви бизнес интереси да се купувале албански производи и слично. Господинот Нагиб Фейзи, кој што е повратник од Италија, инвестираше во Македонија, производство на млеко, млечни производи, него го избра за председател на тоа некако здружение на сите албанци, попотекло од сите овие придржави. Ова кажува, значи, дека има луѓе успешни кои инвестираат во Македонија. Така, а имаме ли како земја, имаме ли поволности Македонија им нудили на иселениците за на некој начин да ги придобие што повеќе во поголем број да инвестираат во Македонија? Значи, иселениците во можностите и начините за инвестирање се изедначени со сите инвеститори, домашни или странски. Ако сакат како странски инвеститори, отворени им се овие техничко-индустријските развојни зони, каде што можат да инвестираат, да ги искористат сите бенефици, сите поволности кои што тие техничко-индустријски развојни зони ги даваат. Отприлика тоа е. Да. Имат нели свој капитал, свој бизнес и секој во свој домен се одлучува кој каде би вложил, но правиме ли ние како земја некоја стратегија за да ги привлечеме или се до сега до овој момент се однесуваше само на нивна желба да инвестираат во Македонија? Па не, напорите кои што ги прави, општите напори кои што ги прави владата за привлекување на инвеститори од странство, не ги исклучуваат македонските селеници. Значи, тие напори кои што ги прави владата за подобрување на бизнес климата во Македонија, кои што ги прави за привлекување на инвеститори и инвестиции од странство, ги вклучуваат и македонските селеници. Значи, на ниен начин не се дискриминирани. Може би во иднина ќе треба да се размислува во таа смисла да се дизајнираат, да се создадат некакви специјални програми. Ние од агенцијата се залагаме за тоа, но верувам дека ќе дојде на ред да се создадат некакви посебни програми за финансирање или кредитирање на инвестициите на македонските иселеници, исклучиво на иселеници по потекло од Македонија. Се надевам дека брзо ќе стигнеме и до тој момент. Дали колку иселениците може да помогнат во развојот на туризмот? Затоа што ние сепак тука сме туристички регион, затоа и прашувам. Значи, дали колку може да помогнат да не тие да дојдат тука со своите фамилии, туку на оние кои што веќе им се пријатели, кои што се навистина државјани на други земји? Иселениците можат и секако помагаат и преку нивните секојдневни контакти со нивните сограѓани во земјите во кои што живеат, преку презентирање на Македонија, преку презентирањето на нивната култура во средините на македонската култура во средините во кои што живеат, бидејќи на нивните настани, манифестации, одбележување, тие не се ограничуваат на представување или славење само во својата средина. Имаме дефилеа низ градовите во кои што живеат, например, во Сидни, во Австралија, во Рокдел. Кога се слави 2 август, македонците се е во знакот на 2 август, на македонските наши и македонската песна, игра. И тоа е својвиден начин како да се пропагира да Македонија, македонските значи можности туристички. Од друга страна ние имаме посебна агенција која што се занимава со ова работа и та значи обезбедува такви материјали, пропагандни материјали
за рекламирање на можностите во областа на туризмот во Република Македонија и ние комуницираме и со таа агенција. Дел од тие материјали преку нас одат до иселеничките организации со цел самите иселеници да се запознаат, но дел и оваа агенција непосредно директно си ги доставува до иселениците и иселеничките организации. И имаме и туристички организации во собственост на македонски иселеници во Германија, во Австралија, во САД, ми се познати. И тие луѓе нормално работат и од љубов за Македонија, но работат и за профит. И секако и во нивни интереси да што повеќе пропагираат, промовираат Македонија и да привлече што поголем број на луѓе. Но и ваквите глобални организации што работат на глобално ниво, како Обединета македонска диаспора, како Македонија 2025, кои што организираат своји форуми, и едните и другите организираат своји форуми во Скопје, во Охрид, во неколку наврати во изминативе години, носат не само македонци, носат и странци од разни средини, и тоа е начин како тие луѓе да ги запознаеме, да ги привлечеме, понатаму да размислуваат и да го шират добриот глас за Македонија, за македонските туристички можности. Так, значи, и тоа е начинот како македонските да селенички организации промовираат и носат странци и ги запознаваат со туристичките можности на Македонија. Изведев некои бројки, верувам дека вие ги знаете многу подобро од мене и ќе ме поправите доколку грешам, но сепак во Македонија годишно како директни трансфери од странство со кои што се помага на роднините или на печалбарите стигнуваат до 1,5 милиарди евра. Дури 91% од парите се трошат на тековна потрошувачка. Значи ова во секој случај е прилив за нашата земја. Добро, јас може би се малку изнасилени тие бројки. Слушам разни бројки, не би сакал да ги коментирам во овој случај, бидејќи сепак Народна банка е... И да не се како 1,5 милиарди, ќе биде така 1 милиарда, но в секој случај... Имаше една невладина организација пред 5-6 години, организирано дебата на оваа тема, дебатира и професори, разни научници, и селеници, бев и јас присутен, се збореше на оваа тема. Малко е контроверзна темата, бидејќи точните бројки, сепак да ги оставиме Народна банка да ги каже. Да се искалкулира. Да. Да, но сепак доаѓаат огромен број на средства. Секако доаѓаат средства, не се за подценување. Дали се 150, 200 милиони или 1 милиарда, не е за подценување ниту едно евро. Доаѓаат значајни средства од македонските селеници, наменети за нивните фамилии. Меѓутоа, тоа се овие средства на кои што може да им се види трагата, тоа се жирални средства кои одат по преку сметки. Оние средства кои селениците ги донесуваат тука при нивното доаѓање во готовина или ги праќаат во готовина на разни начини, но не преку сметки, не преку банки или не преку брз трансфер на пари или слично. Тие пари не се во оваа бројка, може да бидат само во сферата на предпоставките. Ако ги земеме сите бројки со се овие кои што излегуваат надвор од евиденцијата на официјалните Народна банка или по официјалните банкарски канали, тогаш можно е дури некоја таква бројка, иако пак би рекол дека е тоа спекулација и дека вистинската бројка многу тешко ќе можеме да е да ја утврдиме. Веќе неколку изборни процеси иселениците имаат право на глас, тоа се покажа дека имаат таа можност нели на последните предвремени парламентарни избори. Може ли еден коментар за она што се случи, еве овој пат немаме пратеник од диаспората? Години наред, како што кажав, ние 6 годишни конференции организиравме, на кои што доваѓаат представници на иселенички организации, споменав на почетокот на овој разговор дека една од темите за која што редовно разговараме е избирачкиот процес, начини и можности како тој избирачки процес да се подобри, се со цел да се олесни, да се овозможи на иселениците поедноставно да го остварат своето гласачко право. И секоја од овие годишни конференции завршуваше горе-долу со истите заклучоци. Тие заклучоци беа апел, ние ги не само што ги упативме до другите државни органи кои што се надлежи во оваа сфера, туку тие државни органи кои се надлежи во оваа сфера беа присутни овде. Пред се Министерство за правда, кој што е областен предлагач на изборниот законник, представници на Државна изборна комисија, дури председателот на Државната изборна комисија во еден-два наврати беше излагач
пред иселениците на оваа годишна конференција и иселениците имаа можност и да разговараат и со председател на Државна изборна комисија и со представници од Министерство за правда да им ги изнесат своите ставови и да побарат и од нив подобрување на начинот и можностите за остварување на гласачкото право. За што се работи? Значи, иселениците барат да им се овозможи олеснет пристап кон остварување на гласачкото право. Олеснет пристап подразбира да секој селеник може да го оствари своето избирачко право без да мора да патува 100, 200, 1000 или 5000 километри. Вие знаете дека има држави како Австралија, кои што се 5000 на 3000 километри, каде што имаме само две дипломатско-конзуларни представништа. Гласањето се остварува исклучиво во дипломатско-конзуларните представништа. Во Австралија тоа е Мелбурн, каде што е Генералниот конзулат, или Камбера, каде што е Амбасадата на Република Македонија. Ние имаме градови кои што се со стотици километри. Еве Сидни, во кој што имаме огромна македонска популација, може би еднако како во Мелбурн, број во илјадници, 50.000, 100.000, никој нема да може точно да ви каже, кој што со цел да го остварат своето право на глас, ке треба да патуваат 300 километри во Камбера, тоа им е најблиското место. Да не зборуваме за луѓето од Аделајд, кој што ке треба да поминат 1000 километри или колку 1000 и кусур до Мелбурн, а пак за луѓето од Мелбурн во Перт, тоа значи да треба да поминат 3.500 километри или 5.000 километри за да го остварат своето право на глас. Не е подобра сликата ни во САД. Иако имаме таму повеќе дипломатско конзуларни представништва во Вашингтон, Нью Џерси. Еве споменавте како функционираат иселениците и на кој начин се собираат, значи сепак некоја сплотеност има и покрај тоа што се многу далеко од Македонија. И покрај тоа што сакав за политичкиот дел да поразговараме кон крајот на емисијата, еве некако ми се наметнува токму сега ова прашање, затоа што кажавте дека често сте во контакт со иселениците. Каково е во моментов нивното размислување за она што се случува на политички план во Македонија? Ова политичка криза, да речем, која што ни се протекнува веќе 2,5 години. Значи, природата на работите не упатува не често, туку во секојдневна комуникација да бидеме со иселениците. И дури и да не е така, сите ние, па еве вклучително и јас, имам пријатели, роднини, блиски кои живеат во странство и сум во секојдневна комуникација со нив. Ставовите на иселениците. Ставовите на иселениците по однос на постојнава криза. Ова ве прашувам затоа што имаше често протести или во последно време како даваат поддршка. Морам да кажам дека се поделени и тоа со една јасна граница по етничка основа. Онака како што сме поделени во Република Македонија. Значи, етничките албанци нормално ги имаат истите ставови како што ги имаат политичките партии на етничките албанци од Македонија. За разлика од нив, етничките македонци, значи и не само етничките македонци, туку останатите, припадниците на останатите заедници, а се и селеници од Македонија, имаат поинаков став. Значи, не поддржуваат никакви промени, ниту законски, ниту уставни, никакви промени на името на државата, никакви промени на јазикот, во смисла Македонија да биде преустроена во двојазична држава или пак на тој начин да прерасне во бинационална, никакви промени на грбови, знамиња или слично. Јас, од тоа што ми е познато, еве да оставам некаква резерва, 99% од овие иселеници, значи од другиот неалбански етнички блок, не ги поддржуваат ваквите промени кои се бараат со така наречената платформа, или изјава, или декларација, се едно, не е важно, и се категорично против и сметаат дека тоа ќе значи крај за Македонија, не онако како што ја познаваме, крај воопшто, дека тоа за сигурно ќе доведе до поделби. Голем дел од иселеници живеат во, значи, и во држави кои што веќе функционираат како конфедерации или слично, а има и иселеници кои живеат во и околу Белгија. Јас морам да го кажам примерот на Белгија. Белгија започнала во 1963 година процес на воведување на двојазичност. Од унитарна држава од 1963 година,
Постепено, Белгија во 1993 уставно е прогласена за федерација. Федерација од два ентитета, значи две федерални единици, со два јазика, условно има и трети, германскиот, меѓутоа тоа е толку мал, не, значи не во овој контекст не треба да го спомнуваме. Така да, ако сакаме на тој начин да се... И, видовме, Белгија, значи, пред неколку години имаше драматична криза, 2,5 години ми се чини не можеа да состават влада. Белгија е држава која што е на работ на подвојување помеѓу французите кои живеат во Валонија и фламанците кои живеат во Фландрија. Ако сакаме таква држава, тогаш да, додиме кон платформата и да ја прифатиме. Меѓутоа, јас не верувам дека има некој што сака таква работа. Најголем абсурд во целава работа е што оние што кажуваат сега, еве, СДС и представниците на албанските етнички партии, дека ќе граделе заедничко обштество, не знам, еднакво за сите, де факто го растураат тоа обштество и тоа заедништо. За разлика од нив, овие луѓе кои ги гледаме секој нешто протестираат за заедничка Македонија, де факто се борат за сите, и за себе, и за етничките македонци, и припадниците на другите малцинства, но и за албанците да останеме да живееме во една држава, бидејќи македонскиот јазик и неговата кохезивна сила прави Република Македонија да функционира како една држава. Ако го снема тој кохезивен фактор, македонскиот јазик, ако ние имаме двојазичност, дали на територија на цела Македонија, или пак еден јазик да биде на територија на еден дел официјален јазик, како што веројатно ќе произлезе со овие промени, а на другиот дел да биде друг јазик, тоа автоматски води во федерализација и процеси на дезинтеграција. Тоа е сосема логички след. Де факто, луѓето кои излегуваат на улица за заедничка Македонија се борат да се задржи заедништото помеѓу сите кои живеат овде во оваа држава. И македонците, како мнозински народ, и припадниците на останатите етнички заедници, кои се во малцинство, вклучително и албанците. Спроведувањето на оваа тиранска платформа ќе доведе до тоа да го нема тоа заедништо и да ќе престанеме ние и онака сега имаме проблем заради тоа што се воведе изучување на македонскиот јазик, еве во овие средника што живеат етничките албанци од четврто деление, не знам кого него учат од прво деление, се воведе паралелно образование, се до високо образование и ние живееме во паралелни светови. Ај што сме, кој слушам денеска председателот Иванов, има многу вистинити ставо изнесено во интервју. Значи, ај што сме ние поделени по етничка основа, ај што сме поделени по религиозна основа, бидејќи доминантно албанците се муслимани, македонците и останативе се доминантно христијани, но не само христијани, значи, кај останатите етнички заедници, но ако и јазикот сега престанеме да го зборуваме исти сите, значи, ако едните зборуваат македонски, другите зборуваат само еве нека биде и албански јазик, тогаш ќе немаме никаков заеднички именител. Ако пак се мисли дека македонците ќе треба да научат во ова една единствена македонска држава што имаме, да научат друг јазик под присила и дека ќе мора да комуницираат на тој јазик, тоа нема да не одведе никаде, тоа таквата замисли, таквата формула нема да биде успешна. Значи, пак ќе повторам, и селениците ги гледате од протестите кои што ги прават на секаде по целиот свет. Јасно се гледа нивниот став, јас не видов некој селеник да протестира во прилог на тоа дека треба да се формира таква влада со таква агенда, со таква платформа или со поддржување на таква декларација или како сакат нека ја наречат. Не видов ниту еден селеник, вклучително ни од албанците и селеници од Македонија, кои веројатно мудро молчат и чекаат што ќе се случи да видат. Но не видов и селеници кои поддржуваат таква влада да излезат да протестираат. Не само што не видов, не сме добиле такво мислење, таков став, нити по електронска пошта, нити било каква пошта, ни во непосредната комуникација со селениците, не сум слушнал некој да поддржува такво нешто. Така, само како што веќе кажавте, значи групирање и поддршка за заедничка Македонија или за активностите кои што се прават.
Често прашање, да речам, они кои што останаат тука знаат да кажат лесно име на иселениците, само да дадат поддршка. Не верувам дека е така, секој се знае како е да се живее надвор од својата земја, но морам да прашам дали и колку иселениците се заинтересирани да инвестираат во својата земја. Имаме ли бизнисмени иселеници кои што ете стекнале голем капитал некаде надвор, па ете се одлучуваат после одреден период на години поминати некаде надвор да се вратат во Македонија да инвестираат во родната земја? Да. Вообичаено, овде во Македонија и граѓаните на Македонија, но и медиумите имаат малку предрасуди во однос на тоа колку и дали иселениците инвестираат. Обично одиме со такви подсмешливи значи, сваќања, критериуми дека иселениците 5-10 долари ќе пратели или не знам што, што во суштина не е точно. Значи, имаме ние голем број на иселеници кои што инвестираат во Република Македонија, инвестирали и ќе инвестираат. Значи, ова организација Македонија 2025 е насочена кон тоа да привлекува странски инвестиции воопшто, меѓутоа во рамките на тие странски инвестиции да привлекува инвестиции од македонски иселеници. Самите тие се успешни бизнисмени, дел од нив имаат инвестирани во Македонија. Значи, имаме голем број на инвестиции од страна на македонските иселеници во Македонија, некои поголеми инвестиции, некои помали инвестиции. Оние кои што се на микро ниво, најмалите инвестиции, може би, ние не ги ни гледаме, ниту пак можеме да ги евидентираме. Ние во Агенцијата за иселеништо одамна се обидуваме да ги евидентираме сите иселеници од Македонија бизнисмени во средините во кои што живеат, но паралелно со тоа да ги евидентираме иселениците кои инвестирале во Македонија. И тоа го правиме повеќе помалку успешно во соработка со локалните власти. И сите можни начини, сите средства ги користиме за да евидентираме некакви иселенички инвестиции. Еве би набројал неколку. На пример овде во на Охридското езеро го имаме хотелот Inex Dream кој што е собственост на македонски иселеници. Тие се повратници од Њу Џерси. На Преспанското езеро исто така имаме инвестиција на македонски иселеник, хотелот Lake View. Млад човек на возраст под 40 години решил дека тука треба пораснат во Њу Џерси, образован таму, решил дека тука треба се врати, од тука му се корените и инвестирал и живее тука. Исто така во Ресен имаме Делта Таск инвестиција. Во Битола го имаме исто хотелот Епинал, господин Крис Пейков од Австралија инвеститор. Тој исто така е собственик и на ски центарот во Крушево. Еве како една поголема инвестиција во Македонија би го изводил на пример господинот Жан Митрев. Кој знае, кој не знае, но господинот Жан Митрев голем дел е голем, но значен дел од својот живот помина во иселеништо, живееше, работеше во Германија и тој реши да се врати и се врати во Македонија 99-2000 година, инвестираше и го направи овој гигант кој што е пример не само за Македонија, туку регионален центар кој функционира не само во Скопје, туку и Битола и во други градови.